На Правниот факултет од Кичево, изминативе три дена, траеше првиот уписен рок за запишување на студенти на додипломски студии по правни науки. За разлика од минатите години, оваа година во Кичево има помал број на пријавени студенти, а и квотата за оваа година исто така е намалена. Правниот факултет Кичево, кој е дел од Универзитетот Свети Климент Охридски во Битола, во изминативе два дена врши упис во насоката, значи, ние имаме, знаете, само правни студии, и денес е третиот уписен ден. Што се однесува до одзивот на кандидатите, мислам дека е малку помал, односно барем според податоците со кои што располагаме е помал во споредба со минатогодишните, но сепак очекуваме дека, бидејќи се намали бројот на квотата, односно се намали бројот на студенти кои што имаме право да ги запишеме, очекуваме дека ќе ја достигнеме таа бројка од 270 студенти, колку што треба да запишеме во трите града. Во Кичево, како и на дисперзираните студии во Битола и Струга, досега се пријавени над 100 кандидати, а се очекува бројката од 270 студенти да биде пополнета со вториот и третиот уписен рок. Вториот уписен рок е на почетокот на септември, значи 1 и 2 септември, овој пат станува збор само за два дена. Е, сега стандардно тука се пополнуваат слободните места. Верувам дека ќе има и во трите града слободни места, и во Кичево, и во Струга, и во Битола за вториот уписен рок, а ако евентуално остане уште нешто слободно место, тогаш ние тоа го објавуваме неколку дена пред 15-ти, значи пред почетокот на академската година, со тоа што конечните резултати после третиот уписен рок ќе бидат објавени на 19 септември, значи овие неколку денови од 15 до 19, доколку се учебни години, можеби ќе бидат мал проблем за студентите што нема да бидат запишани во првиот и вториот уписен рок, да започнат со следењето на редовната настава, па затоа еве ги можам од моја страна како претседател на Комисијата за уписи да упатам апел до сите оние кои што се заинтересирани. Најдобро е да се запишат во првиот или во вториот уписен рок, се разбира доколку нивниот избор е Правниот факултет во Кичево, со дисперзиите во Струга и во Битола. Од Правниот факултет во Кичево очекуваат дека со полн капацитет на 15 септември успешно ќе започне новата академска година за сите новозапишани студенти.